И просто мы сидим, может, у нас, и меня сказать, что я могу сидеть всем, да, first thank you, тур. Так, когда я допустим, я сыграл, то я с миром играю много тур, но так это у меня нормал. Миром вас работает за чудовище, что все как от другого планета. Так это, я. Я мне кадеш постигнали. И вот первый смесо пистол. И подойдем тука. Не може да го взимаме секретът, там дечко има секрет сърце. Ама я не съм баш много секрет, само ке вземам секрет, че е пушка, опа. Лево има, лево има пушка, браво. И пукна лайтнингот. Окей, ето тука, качи се. Тука, не, ноп. И дечки веке не опръгнат, така да е слънчево. И да се обидем да го направим тук лако. Секрет булет, а тия булет се за една ракета с всяк я взем. Защо ли те има колко сакаш куршуми? А та пушка за всяк я взем, ке не има. Само защо ли те има колко сакаш куршуми? И ке ви обяснам кой за кой куршуми се користи. Ебе, пушката се користи за тие десно доле, тие се користат куршуми, не баш као куршуми, нещо како ракети. Се користат за ова и како што гледате доле, пишува амуниција ми, имаме 10, ако пукне мену, имаме 9, така да... Ајде да, опа. Оти го за дефендер, што? Кидеме со... доле, не ми соди, окей. Еве го, едниот монстр нов што е. Тука вака кој ќе видите два пати Enter и ви пишува кој енемис има и пушки лаку. Така да слезиме оптика и имаме health pack и уше едно за health и ова е за живот и слодечки. Окей, еве ова дечки е ко щит, армор, ако мислам дека знаете шо е армор, оп. И да, некој не пука. Добро. Уништивме. И одиме сега тука и после ова на левел. Еве шатган, то. Каде лепо одиш? Требаше да се вратам назад, имаше дабл берел шатган. Двоцевка имаше, али я заборих на тој секрет. Много добра пушка. Али ете. Пройде веќе. Че бе, сте, я шо ги убивам со пушки, кога можам само со нож, чево мое. Ако лесно се убива, така да... Оп, а овај не се убива лесно со нож. Мислам, лесно се убива, само со... два хита. И одиме на другата мапа. Таја мапа, не знам како се вика. Ебе, Sand Canyon. Добро. А, дечки, ако клизна два пати Enter исто ке има и пишува доле статики за монструмите. А ако одите кај статикс, тука ка може да ви пишува нещо, тектико дата, бле бле бле. И ако е за места, ќе ви пишува Сам, ова она, дека чуја ако се вика Сам. И да. Взимаме Shells. Ја дека ќе не искочи еден шо вика, ја ако го допрам пука. Ако го пукнам јас него, тој ќе експлодира. Ако мене они ме допрам, ќе пукнат кај мене. Така да сакам ми искочуват еден куп. Ако пукнам еден, сите ќе пукнат, гледите, буга. Взем. Зоим. Живот. Хайде ме прекинете. Опа. Я. Йоп. Йоп. Опа, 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 опа. Пока. Пока.
Это цеп в окном. Вон. Да видно, да има тук вон цели живот, вон лиция има. И он дека позади има тайна за куршуми. А после ова дечка има още една тайна. Не знам дали да ги взем, ай ги взем. Така направим, пуста ми кой какво спирам. Не шо какво спирам така. Бързо и тръгвам. Ето го се изкачваме. Да, и ова е тайна. И овде како ги взем тие муници, ке ми изкоча тие што се без глави и што пука. Така да... бум, бум. Ке ми да взем и ракети. Окей. Идат. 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 Бам. Бум. Едно ще едно там. Оп. Пукна кај мене. Пърям. Право доле нема ништо, само скелетот ќе ти скочи. Имаме три пораки за видовите на енемис. Да. Ево ги тие. Бихед камиказа, ја ги викам камиказа. Овие ги викаме птиците. И да. Добро. И е ли... What? А, не можам да ги викам. Можам да го взем тој скелета, но цали... Да, и е уже някакво тайна. Оп! Окей. Не, не. Работи опа апче. Апче ти што влечки ви дава живот. Защо пукна? Тебе? Браво. Така треба. Защо слука будит? Епа! То. Тој е еден хелф. Бум. Ти си мртов. Ти си мртов. И дечка дека има митролез. Така нешто како митролез. Сега ќе ја покажем таа да гледате, но че како би лежено. Е, вака, е тоа е митролез. Има тајна. О, сега ќе ја дојат куба шваби. И затоа е пушкала за овие жаби, ама ја дека не ќе ме трошам, ќе дам салаја. Зашто ја трошам, и овека ме удрат ќе ми вземат неколку живот, не знам колко, не сум испробал. Не сум видел, оп. What? Аха, ќе пробам вака. Доп. Ќе оставаме само еден да живе. Аха, остави еден да живе. Окей, бум. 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 Ја. Ој, премногу ствари се сачуваат. Лети тука за мисија. Оп, каква мисија бе? За тајна, каква мисија, човек, каква мисија, не играш GTA за мисија. Оп. Окей. Оп. Мишко, кај отиде? Кај отиде, мишко? Кај ојде, кај отиде Мишко? Нелази си ме упуваше, опа, тука си. А дешки се секам како помал кога бев. Малце помал. И кога ќе видов, например, некој позади мене, и аз не очекувам дека ќе видов позади мене, само ќе се свртев, и аз ќе се упуваше, ќе си се викнеш така пубаво. Шо е тоа?
Vaikka se uppuasi, mä oon sekä se pumotsa vukaa, että se on siellä myös tuolla. Sitten samassa puhassa. Samassa puhassa, että se on pusavi, että se on näin myös kutsi. Boom. Get wrecked. Okei. Uuden mennä vuoden. Opa. Opa, kai skuotsi tebe, dečki. Kai skuotsi tebe. Samo da ti skuotsi pozavi. I sega tuka možda ki ima jedan, kako što znaš. Ne, ne vadara. Bum, život, super. Jej, še malo smo pjerkaja na mapata. Bum. Ja. Še zem. Idi tamo, bre. Bum. Život ne možemo zelo, život imam tka, opa. Bum. Zing. Eu vou equipar nesse posto porque eu já vou atacar. Tá gostoso, não é? Né? Tô ali, eu sei, mas não gosto de voto. Eu não gosto de voto, eu não gosto de voto. Se eu não preciso, eu não gosto de voto. Pô, acho que voto de zema. Hoje que não é um negócio de voto. Estamos nos gulimapes, né? O ne, bik. Kaj si ve drugar od vojska? Drugar čeo kakve me rukne, kakve me leta, ne? Ebe šo mi preko čeo kakve me bapne, me leta. Sega ne me leta baš. Ama se kakve letne. Ej, roboti, ej, šo to kul rano roboti, ne, nemam život. Ne, si mi došao, ne. What? Ne. Малко живот, ябе! Малко живот! Малко живот! 20 живот. Как е нам живот, как е нам живот, как е нам живот, да? Не слушам дека идат. Бум. Бум. Опа, Мишко. Опа, ти си бил какво? Откриш своя бомберот. Тебе ти треба една ракета. Но и цървени роботи, ама те са по-опасни дечки. А сега ями само 19 живот. Йей! Не ли? Апче живот, опа! Бум. Оп! Густо у мене! Хе-хе-хе. Я вдекал да сгоре имам. Сега си взема тайната. Бум. Яс. Ah, look at the top of his head. What the heck? Whoa! Super. Убийный, если мы тебя останем в это. Здорово. Выгуй ту кайде. Завершена и следна там мапа. Ей! Абу. Дешки, това што за видео се надам дека ви се допадна, ова е фантастична игра, само да зачувам F6, окей. И да, дешки, се надам дека ви се допадна игра. Ако се гадате пуќе, не забурајте да лайкнете, да шедните и да субскребнете. Забудете лакви видеа. Исто како што кажа, да не се субскребнете. И да, ајде дешки, се гледаме во другото видео.
Tchau.